Успешен обвинител и менаџерка која ќе се справи со предизвиците на позицијата веде републички јавен обвинител. Само пофални зборови за Сонја Симоновска од Советот на јавните обвинители, кој во еден здив едногласно го испратија Љубомир Јовевски во пензија. Ниту претседателката Душица Димитриевска не се воздржа да ја пофали Симоновска како обвинител со добра кариера зад себе. Одлуката паднала на состаноците зад затворена врата. Од вкупно 8 обвинители кои работат во републичкото обвинителство, членовите на Советот немале дилема за изборот на Симоновска, па на седницата сите 9 членови кренаа рака за. Ние како членови на Советот одржуваме не само јавни седници, туку и постојани контакти одржуваме меѓу себе, ги разменуваме нашите мислења со податоците со кои што располагаме, така да мојот предлог кој што денеска го поддржаа колегите беше овој кој што се изгласа едногласно. Симоновска од јануари лани досега му беше заменик на Јовевски. Таа ја извршуваше и функцијата виши јавен обвинител во Скопското вишо јавно обвинителство. На јавноста е познато од времето кога се распаѓаше специјалното јавно обвинителство, а таа го застапуваше обвинението за Титаник 2. Мандатот на Јовевски му завршува на 25 декември, односно в понеделник. Кога беше назначен за јавен обвинител во 2017-та, ветуваше дека ќе го враќа угледот на обвинителството, но не само што не ја врати довербата кај граѓаните, туку заминува од функцијата кога критики пристигнуваат од сите страни. Во изминатиот период тој имаше амбиции да стане и уставен судија со поддршка од владеачкото мнозинство, што заврши неуспешно иако беше подготвен да го прифати предизвикот. Во меѓувреме завршен е угласот за избор на државен обвинител и до Советот е доставено барање да даде позитивно или негативно мислење за кандидатите за државен обвинител пријавени на углас. Но договарањето за наследник на Јовевски тешко им оди на коалицијските партнери. Тројца кандидати кои пројавиле интерес да раководат со обвинителството се Фатиме Фетаи, Лидија Раичевиќ и Лупчо Коцевски. Сепак, огласот може да пропадне и да не биде избран ниту еден од кандидатите, па ќе мора да се оди на распишување на нов оглас.